Четворка трета одделенци од Блатец, благодарение на својата креативна ековизија, го разубавија училишниот двор. Со приказната за штркот кој учи за земјоделските култури во Бригалничкиот регион, тие се пријавија на конкурс со кој обезбедија вредни награди за нив, но и за сите 80 ученици од основното училиште Кочорацин. Минатата година имаше распишен конкурс од проектот за чувување на природата во Брегалничкиот регион. Конкурсот беше за составување на детска сликовница, креирање на детска сликовница. Ова оделение, иако се малко дечиња, учествуваа со нивна сликовница, тие пишуваа за штрчко кој учи за земјоделските култури во Брегалничкиот регион. Добивме награда, значи, од ОХО, од проектот, и ние сме многу горди пред се и срекни што покажавме дека малите ученици, иако се мали, можат да направат нешто што е вредно. Овде добиваме награда која што ни помогна да обновиме некои нешто во нашето училиште. Ние сме горди што добивме награда и понатаму ќе се обидуваме да добиваме награди. Благодетот кој што го доби училиштето се 6 нови клупи кои се монтирани во кругот на училишниот двор, како и нова фонтана со штедливи чешми, а финансиер на целиот проект е невладината организација ОХО.